Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги обвинуваат ВМРО-ДПМНЕ за дефокус на јавноста која наместо леб добива акции од Латас, патем и нарекувајќи го премиерот Мицкоски дилетант кој нема капацитет да ја води владата. ВМРО-ДПМНЕ од друга страна потенцираа за средби помеѓу Венко Филипче и Милјан Шчекиќ во Ниш и средба со Башановиќ во Грција по насоки на Зоран Заев. Се потврди сѐ она што СДСМ го говореше и за што предупредуваше. За жал, на директна штета на стандардот на граѓаните. Мерката на Мицкоски не даде ефект. Само еден ден по пресконференцијата на Мицкоски има ново покачување на цената на дизелот, кој сега изнесува 95,5 денари за литар. Мицкоски е дилетант кој нема капацитет да ја води владата. Или ова го прави намерно заради заштита на приватни бизниси. Началникот Латас е повторно во акција. Дефокус наместо леб. Граѓаните не можат да живеат од дефокус. Дефокусот не ги полни фрижидерите, не носи храна на масата, не носи пари во семејните буџети. По насока на Заев, Филипче имал средба со Милјан Шчекиќ во Ниш и средба со куќниот пријател на Зоран Заев, Башановиќ, во Грција. Како што си ги постави Ковачевски па Филипче за претседатели на СДС, Зоран Заев си го постави и неговиот екс-советник Башановиќ за шеф на пиар тимот во СДС, заедно со неговиот соработник Милјан Шчекиќ. Односот кој Филипче и СДС го имаат спрема јавноста, напишани во соопштенија или изговорени на пресконференции, е директно по насока на Башановиќ и Шчекиќ, односно луѓето кои Зоран Заев ги најми да му помогнат на СДС. Случајно или неслучајно, тие делуваат како прокси партија, а сето тоа поминува забележано од граѓаните кои сѐ повеќе и повеќе не му веруваат на СДС и не му веруваат на Филипче.